Поддржете ја програмата, платформата 1198, бидејќи тука има за пензионерите, бидејќи тука кажуваме дека ќе дадеме 5000 денари веднаш по формирањето 3 месеци од формирањето на владата, 5000 денари во основицата на секој пензионер ќе има зголемување или во текот на целата година ќе добиете 60.000 денари. Но кажуваме дека ќе има зголемување на платите. Кажуваме дека ќе завршиме инфраструктурата во Македонија, бидејќи остана незавршено, остана и градско Прилеп незавршено, остана и извор Бошков мост незавршено, остана незавршен патот Кичево Охрид, останаа многу работи незавршени. Но ние тука ветуваме и во Ростуше, ветуваме низ цела Македонија дека ќе завршиме патната инфраструктура и ќе направиме уште нова, многу нова. Ќе изградиме патот Букојчани Кичево, ќе го завршиме патот Гостивар Кичево, ќе направиме да има побрз проток на стоки и услуги, со тоа ќе дадеме можност на новите инвеститори тука да вложуваат во Република Македонија. Македонија мора да ја ресетираме, институциите да ги реорганизираме, да станеме репрезент во регионот, бидејќи денес не ни е срам во регионот. Според оваа емоција што чувствувам овде во просторијава, но и она емоција и енергија што чувствувам навсекаде низ Македонија, дека на 8 мај ќе ни донесе историски резултат, подобар од оној кој што се случи на првиот круг претседателски избори. Сепак 2:1 резултат во однос на освоени гласови помеѓу идниот претседател професорката Гордана Силјановска-Давкова и досегашниот сега веќе поранешен Стево Пендаровски е нешто кое што за прв пат се случува во македонската демократска историја. Многу работи се изнастушав овие 6 години од како сум претседател на партијата и многу работи како тие што ги замислиле не излегоа како што тие ги кажуваа. Можам да кажам слободно дека ништо не излезе така како што кажуваа. Сепак 183.000 разлика гласови е нешто кое што испишува историја. Како да се навикнавме последниве години ВМРО ДПМН заедно со народот да испишува историја, така беше и пред 2,5 години на ние локални избори, кога за прв пат една коалиција, политичка партија во независна Македонија, од позиција на опозиција, заедно со народот, успеа да победи во мнозинството општини во Македонија, да освои мнозинство градоначалници, кога заедно со народот во Македонија започнавме да ја испишуваме историјата. Јас сум убеден дека таа историја ќе продолжи да се пишува и на 8 мај, а потоа ќе отвориме нова страница за Македонија и ќе ја направиме Македонија онаква каква што нашата генерација сонуваше да биде, ќе започне процесот на трансформација на Македонија. Доста беа порази, понижувања и грабеж, ќе отпочне Македонија со својот развој, да бидеме лидери во регионот, да се вратиме во првите 5 во Европа, онакви какви што бевме некогаш. Го имаме потенцијалот, мотивирани сме, знаеме како и убеден сум дека со вашата поддршка тоа е возможно. На овој крстопат што си и сакаш светот да го